дојдовте во уште една магична сцена. Со мене денеска е Јеткен Сезер. Јеткен, добро да ми дојде. Јеткен е вработен во Турскиот театар. Неодамна го гледав во изведба на Кројачо за дами. Една преубава улога направена. Јеткен, ти честитам за улогата, ви честитам за убавата представа и многу ми убаво кога гледам ново лице во даските што живо значат, овој пат во Турскиот театар. Благодарам. Пред се ви благодарам што ме поканивте да ви бидам гостин. Да, представата Кројач за дами беше и за мене убаво искуство и навистина уживав и во ликот и во процесот и со режисерот Синиша Евтимов, кој што ни даде максимална слобода да креираме што сакаме, како сакаме. Имавме навистина интересен процес, доста беше забавно сето тоа. Настрана тоа што нели крајниот резултат е едно, тоа што го сработивме во текот на пробите беше почнавме од едно, па завршивме скроз некоја друга нели варијанта и прекрасно беше. Тоа е, мислам, си ја сакам работата и сега за сега добивам добар фидбек, па се надевам ќе продолжи вака. Јеткен, зошто се одлучи да студираш глума? Има некој во потекло во семејството твое некој што се занимавал претходно со актерство? Па нема никој. Ја искрено кога завршив средно не знаев што понатака, што ќе продолжам. Можеби е клише, јас поише сакав да бидам фудбалер, да играм фудбал. Да, ама татко ми Се повеќе парите, така? Па сега се, не знам, порано не баш, али. И татко ми ептен сакаше да продолжам со факултет. И кажа као, абе, ти си таков, зашто не пробаш ФДУ? Ја бев као, шо е тоа? Онака, стварно немав албер. И така, и се запишав после приемни, па ми се виде интересно. Веројатно затоа што јас сум така по-слободен дух и почна од таму. Значи не бев нешто така од детство дека ќе бидам глумец или такви некои ствари, така да почна на ФДУ се така. Која класа студираше? Јас бев во класата на Елиеса Касо, во турската паралелка и само јас бев машко, така да. Те чуваа многу женските, така? Да, многу ме чува. Тука е жале и она се смее. Да, супер си поминав, немав конкуренција. Колку бевте во класата? Петорица бевме. 4 женски? 4 женски, јас бев машко и Сите љубовници, сите цареви ги одглум. да, на некој начин тоа беше мојот харем, така да мислам супер си поминав, сите главни улоги беа мои. Така да и валјда и за тоа се истакнав, иначе не дека. И да, после во 2011 се запишавме, 2015 дипломирав. После тоа веднаш заминав во Анкара, во Турција, на магистерски студии. 3 години останав таму. Магистрирав режија. Сам одлучи да одиш или имаше некој што те насочи да одиш во Анкара? Не, сам се одлучив. Да, и тоа беше доста спонтано. Ја мислам дека малку сакав некоја промена во животот, ми издосади од Скопје, не знам, појма немам. И така се одлучив, па аплицирав, па ме примија. И тоа беше исто добро искуство, тешко, ама убаво искуство. Сега кога ќе се навратам, кога ќе размислам, да, навистина беше, се збогатив со доста работи. Што бараа тие како предуслов за да можеш да се запишеш таму? Па, нели, прво бараат диплома, дека имаш завршено студии тука по глума и имаат интервју, имаат и приемен, така да. Тоа онлайн го правеше или мораше да одиш во Анкара? Не, прво беше тука дојдоа они, тука имавме интервјуа, па кога стигнавме таму исто има некој исто интервјуа и као некој тест, да речам, за тоа што знаеме, колку знаеме. И им се виде интересно дека сум турчина од Македонија, па мислам дека тоа беше најбитното кое што нели одреди да бидам примен. И така, после запознав прекрасни луѓе таму. Колку бевте од Македонија? Македонци што учевте? Тогаш, не памтам. Не. Од прилика, малку, многу, како 2, 3, 5, 6? Значи,
Сега ако за глума бев само ја, значи за глума само ја бев, инаку има од другиве, нели, по другиве факултети имаше бајаги 80 души беа, мислам дека. Да, али различни студенти, различни, нели, факултети. Да, али да, по глума бев само јас. Се среќававте македонците тамо, мислам, Да, имаше, често имаше собири, месечно еднаш сигурно, па се здруживме после, па што не дека се знаеме сите. И да, убаво беше, мада ја по некое време почнав да не се дружам многу со нашите, да, затоа што сакав нови луѓе, нови, нели, сепак во друга држава сакаш нови работи да искусиш, така да се на се убаво беше. Иако малце кон крајот сакав веќе да се вратам, затоа што имав и некои потешкоти и со магистерската, и со мојата менторка тогашна, и имаше и доста тоа време политички проблеми во Република Турција, имаше бомбашки напади во Анкара, и си реков ја малку да се вратам, да се стабилизирам, па натака ќе видиме. Пошто пазарот е голем, секој што го знае јазикот би сакал да се проба во Турција, тоа не е лага, тоа не е тајна. И доста серии се снимаат, филмови, така да се надевам дека некогаш и нам ќе ни се деси тоа. Кажи ми, и тамо беше едно машко или имаше повеќе машки тамо? Не, имаше повеќе машки, да, имаше доста машки кои што и беше убаво за мене затоа што на крајот од денот па сакаш да има машко, да направиш некој муабет, не знам, има фудбал има претходниот ден, па кога ќе дојдеш на редниот ден, ја тука на факултет нема со кого, не можам ништо да споделам, и така да убаво беше, да. Остана некои пријателства од тогаш? Да. Стегнав многу пријателства, уште сме во контакт. Они доаѓаат тука, па јас одам таму, и да, супер луѓе запознав, и не само од Турција, затоа што во интернатот кај што бевме ние беа студенти беа исклучително само од странство. Така да, ја имав, моите цимери беа, едниот беше од Моришас, за кој што ја не знаев дека постои таква земја до тогаш, и другиот беше од Малезија. Да, имаше од Африка, од Колумбија, од Европа, Балканот, мислам, тоа беше стварно убаво искуство. Кои ти беа најблиски по темперамент? Па мислам дека цимерите многу ми се погодија. Да, цимерите многу ми се погодија. Луѓето од Африка се многу исто чисти, мислам, карактерно. Арапите се многу гласни, многу се, да, малце се така. Сите знаеа турски? Па не, сите не знаеа, они мислам, они доаѓаат прво една година учат турски. Јас тоа го предскокнав затоа што знам, ама пак мораше да поминам од еден, да речам, испит, за да ме проверат дека знам турски, да. И затоа ја одма почнав со студии, а сите останати една година учат јазик, потоа продолжуваат со факултетот или што и да е. Може да се научи турскиот јазик за една година, како тие го совладаа тоа? Па да, ја видов, имаше различни беа, некои не успеа, веројатно тоа зависи од тоа како ти лежат, нели, јазици. Имаше некои што стварно добро научија, како да се турци, не знам. Да, доста беше фасцинантно тоа. Некои така, некои па мептен има тешкоти да го совладат јазикот и така. Сега во турските серии што ги гледаме на телевизија, навистина луѓето се преубави, и мажи има преубави, и жени има преубави. Тебе кога те видеа како ангел, не те нападна одма да почнеш да глумиш во нивните серии? Па не знам, не се случи такво нешто. Не, имаше кастинзи, имаше обиди, имаше и позитивни, нели, резултати, мада они сакаат да си во Истанбул и да им бидеш цело време available, нели, за глума, а јас да. А јас имав студии, и они беа као или ќе напуштиш, ќе дојдеш тука да снимаме, или мораме да си најдеме друго чаре. И тогаш приоритет ми беа, нели, студиите ми беа приоритет, и морав да одбијам некои ствари, да се пожртвувам. Ама, окей, не се. Тоа ќе си дојде сега, колку години имаш, млад си? Да, имам 28.
Да, така да се надевам дека ќе дојдат и тие некои искуства, затоа што и тоа е дел од нашата работа, па би сакал и да се пробаме. Затоа што тука искрено малку е потешко, помалку се снима, нели, за разлика од Турција, нели. Многу од ансамбл, од турскиот ансамбл снимале со турските серии, тоа запазени улоги некои имале и навистина полесен е патот кога имаш некој пријател, па така што мислам дека ќе го искористиш нивното познанство за да успееш таму доколку сакаш. Кажем, сега се враќаш во Македонија, после 3 години како ти се виде Македонија од таа дистанца тогаш? Па, јас искрено, затоа што сакав да се вратам, кога се вратив, немав и многу време да размислувам за тоа како сум пречекан и што следи тука, затоа што веднаш некако почнав и со проекти, а и истовремено почнав и на факултетот за драмски уметности како демонстратор кај мојот професор Елиеса Касо, и од 2018 сум и таму демонстратор. Така да и таму почнав со работа и проект имавме со Дженап Самет, имавме еден приватен проект физички театар. Потоа спремавме со нашата професорка Кери за јубилеот на нашиот факултет 50 години. Исто спремавме кореодрама, која што беше многу добра според мене. И така доста брзо се развија сите работи. Ама Македонија ко Македонија не изненадува само на негативно никако. И корона фати. Корона, да, па одма почна корона. Ние 2019 се вработивме во турски театар со така дека ќе биде све убаво и сјајно после тоа, и во февруар месец беше луѓе корона, изолација, да, клучот и дома. Тоа е тоа. Ама работевме искрено, ние работевме за време на корона, спремавме представи, мада нели публиката, мислам, јас самиот не идев по други представи, не можевме да поканам луѓе затоа што сепак е одговорност. Ама не одржава живот, нели, работата. Тоа свативме за време на короната, дека е многу битно да човек биде активен и да биде во движење, затоа што седејќи дома доста е депресивно, да бидеме искрено, да. Кажи ми, сега последнава година, гледам дека публиката се враќа во театрите, во театар комедија е преполно, во исто за вашата представа беше преполна салата. Да, се враќа публиката, тоа не радува и нас, затоа што многу е различно кога се игра за 30 души и кога се игра за 200. И друга е енергијата. Сега сме пол ентузијазам да продолжиме со работа повеќе. Представата Кројачот за дами испадна исто привлечна за публиката, комична е, веројатно луѓето сакаат да се смеат, да се опуштат, така да има интерес, прашуваат, се надевам ќе продолжи вака. Во представата, во Кројачот за дами, кога се појави на сцена, ти си сопруг, но твојот лик е билдер и ти навистина многу убаво изгледаш и си го негуваш телото, претпоставувам, затоа што баш кога се појави изгледаш како така некоја Аполон, така некоја убава мажествена фигура. Кажи ми, колку е битно за глумецот да има добро негувано тело, да се занимава и со танци, и со физички театар, за да може сето тоа да излезе во денешно време, не глумец само да излезе и да ја кажи текстот, него баш треба да покаже многу други способности за да може да биде запазен за окото на луѓето што го гледаат. Да, се согласувам точно со ова што го кажавте. Јас верувам во тоа дека во денешно време актерот треба да биде спремен
не само нели текстуално, туку и физички да си го познава телото. Мене од секогаш ме привлекуваше физичкиот театар и секогаш по нешто вежбам, моментално се запишав, многу сум тазен на современ танц, затоа што верувам дека ако подобро си го познавам телото, ќе можам подобро и да си го користам кога ќе дојде трансформација за некаков нели лик. Така да, верувам дека треба да баш кај медицината докажува дека физички треба да сме активни и Психички да сме добри. па точно, да, стварно. Мислам и во какви времиња живееме, тоа е доста битна ствар. Да бидеме и психички и физички јаки. Да, и да. Кој спорт најмногу го сакаш? Што спортуваш најмногу? Не знам, јас сакам спорт, углавном. Порано тренирав ко помал фудбал. После Сакаше богат фудбалер да видиш. богат фудбалер, да. Али тоа е тоа. Сега ги гледам, нема врска. И па пливање одев едно време. Теретана чатпат одам, ама малку ми е досадно, искрено теретана, пошто некако не ми е нешто најактивно. Така да пробувам различни ствари. На кеј трчам, сега да е ладно, не искачам. Еве почнав со современ танц, каде што е доста захтевно и за телото, и за мускулите, и сите тие ствари. И Каде одиш за современ танц? современ танц одам, се вика Битрикс студиото. Нашата менторка е Ивана Балабанова. Она истовремено е и собственичка е на Битрикс. И бевме на една работилница усвари ние. Таму се запознавме, па она ме покани, кажа као флексибилен си, зашто не дојдеш да се пробаш и за нешто друго, современ танц. Реков, па зашто да не, мислам, да. Треба и да се скрши монотонијата, па да се прават нови ствари според мене, за да не биде досадно во животот. Со Синиша Евтимов, режисерот на Кројач за дами, со кого и да разговарам од актерите што учествуваат во неговите проекти, сите кажува дека тој дава потполна слобода на актерот да си го направи ликот онака како што тој го замислил, но сигурно под капата на режисерот да не избега од концептот кој што тој си го има во својата глава. Кажи ми, си работел ли неколку други проекти со другите режисери, како е искуството? Да, мислам сите режисери се различни и ама искрено јас до сега сум немал некое лошо искуство. Од сите нешто учам, сепак уште сум млад и со Синиша исто многу научив. Он има прекрасен, да речам, мајндсет, кој што е многу важно глумецот на сцена да биде слободен и да биде опуштен просто. Он тоа ни го кажа уште на првата проба, дека ќе се обиде да направи таква атмосфера за работа, каде што ќе можеме да се опуштаме и да уживаме во тоа што го правиме, инаку ќе ни биде нели малтретирани. И така испадна стварно на крај. Претходно имам работено со Сибел Абдиу, со Драгана Милошевска, со Бесфорд Идризи, со Вуси, со Лука Кортина. Сите се интересни, сите се различни, сите се позитивни, сите сакаат да има добар резултат на крајот од денот. И да, мислам дека имам среќа сега за сега. Се помина позитивно. Немаш големо искуство, да речеме, еве неколку проекти се, но сепак можеш да одредиш дали представата ќе биде добра или не? Не знам, многу тешко, тоа многу тешко, затоа што ако процесот помине добро, тоа може некојаш да не излаже нас глумците дека и представата е добра, ама не секогаш испаѓа така. Мада од прилика веќе горе-долу некогаш предпоставуваш, викаш ова нема баш да испадне или барем публиката нема да сака вакво нешто, иако пример може тебе да ти се допаѓа како глумец. Така да има многу фактори кај што одредува баш кај на крајот од денот што е добро или што е лошо, малце дискутабилно. Ама мислам дека ретки се
навистина убавите представи. И тоа е убавината во театарот. Мислам дека стварно се ретки. Има обично се просечни представи, доста лоши има и и убавите се тоа што викаш да ова е окей, би сакал ова некогаш и јас да бидам да работам. Памтам во МНТ имаше за МОД дојде ни бе од Белгија, ако не се лажам, представата на Остар Мајер Галеб од Чехов. Јас се запрепастив тогаш кога видов они каква представа има направено, затоа што тоа беше фасцинантно, тоа беше не знам. Реков ако ова е театар, што правиме ние? Да ама надежта е тука дека некогаш и ние ќе успееме да стигнеме до некои такви представи, такви. Верувам дека мислам сме имали и ние такви представи во нашата држава. Ама ретки се, мислам дека според мене, мислам тоа. Во Кројач за дами и вие многу се забавувате, не само публиката. Тоа е таков тип на представа каде што забавата е од почеток на представата до крај на представата и кај глумците и кај публиката. Таква е представата и таква е текстот. И вие со вашата игра само уште го надополнувате текстот кој што и онака е занимлив. Да, навистина уште од првата минута па до крајот цело време. Јас дури морам да признам дека на последната изведба јас се насмеав на една од сцените, не можев да издржам. Ми беше доста смешно затоа што имаме и моменти на импровизација на некои места, затоа што и верувам дека Синиша тоа намерно така ги режира представите своји, каде што остава простори и ако во текот на изведбата ти текне на нешто ново, а ево во склоп со улогата и со представата дека може и тоа да се додаде, така да некогаш има некои изненадувања дури за нас, дали од партнерот, дали од самите себе си и може да биде смешно и за нас, па да не можеме да се исконтролираме до крај да останеме во ликот. Ама тоа е многу убаво нешто. Заедно делите сцена со актерите од театар комедија, истиот објект го користите. Вашата, не знам веќе колку години се прави тој објект на Турски театар, не знам кога ќе биде завршен, стварно не знам, но кажи ми каков е односот со колегите од театар комедија, се гледате, се следите, што работи, кој работи од актерите од другиот дел? Да, мислам со театар комедија стоиме супер актерите, мислам ансамблот е одличен, тоа сите го знаеме и они се доста млади. Така да, тука во Бистро обично се среќаваме, си правиме муабет, мислам, баш кај колеги сме, со некои од нив сме генерација, така да, супер се согласуваме, мислам дека немаме никаков проблем. Да, се снимаме во Бистрото комедија, што е во составот на театарот. Кажи ми, ја гледаше Клетвата на Скотија или ги гледаш представите од театар комедија? Да. Тие ги гледаат вашите? Па да, Клетвата на Скотија, нели пошто паралелно работевме и таа е од Синиша, да, и феноменална представа. Имам само пофални зборови, све во суперлатив, мислам, тоа е препорачувам, мислам, стварно луѓето треба да зирнат таа представа. Навистина феноменална е и е доста полна со пораки за општеството. Така да прекрасно. Да, ги пратиме и представите на театар комедија, како и другите представи од другиве театри, за да бидеме во тек што се случува мада не секогаш имаме време поради нели нашите обврски, проби, не се поклопува секогаш да имаме слободно време да ги гледаме, ама кога имаме сигурно да одвојувам време да ги зирнам. Ве запознаа сите повозрастните членови на Турскиот театар, затоа што баш сте примени пред короната, не знам колку има време да ве гледаат и да знаат кои им се нивни наследници. Па мислам дека не, да. Ние и од претходно се познаваме, се знаеме. Ја дури кога студирав имав неколку проекти тука во Турски театар како студент и уште од тогаш и со постарите актери имав привилегија да ја споделам сцената, така да мислам дека се знаеме веќе со сите. Да, мислам дека не пратат, не гледаат колку можат сега, нели со коронава, не секој може да дојде, не секогаш мисли дека треба да излезе и да влезе во гужви, што е сватливо. Така да имаме добра релација. Филмот го пратиш?
Филмот? Дали го пратиш филмови, дали гледаш? Да, секако. Мислам, во денешно време и со новиве платформи Netflix, HBO е многу полесно и е многу заразно истовремено. Така да, пратиме филмови, серии, мислам, да. Книги читаш? И книги, да. Порано повеќе, сега малце, искрено, помалку. Кога ќе се нафатиме со работи, обврски, и книги читаме само колку да ни биде полесно за спивањето, нели навечер. Си викаш ќе прочитам неколку страници, ќе си легнам, ама што ќе запамтам од книгата, не знам баш. Утре повторно ги прочитуваш. Истите, да. Така да, тоа е углавно. И на крај уште кажем и љубовта. Има 28 годишен по крестите обврски да има време и за љубов. Па има, не е дека нема, има, да, не е лошо, не можам да се пожалам. Мада, не секогаш не завршува добро секогаш, затоа што не знам како би кажал, кога сме презафатени, не одвојуваме време за други работи, некоја што резултира со негативно. Ама Што не е страшно, раскинување на врските, затоа врските и постојат. да. Некој ќе раскинеш, некои па ќе ти бидат трајни. Да, сега за сега, окей, со моите 28 години во оваа држава, можам да кажам дека сум еден од посреќените, да речам, млади. Не знам колку останавме во државата од младиве, ама не можам да се пожалам затоа што има стварно доста. Ете, само, мислам, најпрост пример од нашава професија, колку има дипломирани и стварно квалитетни и талентирани кои што се уште не се вработени и немаат нели месечни примања, така да не би требало да се пожалам. Да, од тој аспект Турски театар направи еден убав, да речам, пресек на ново вработување со 10 млади актери, така што сега ансамблот е комплетен и можете да одиграте што сакате, затоа што има во доволен број. Да, се согласувам. Во 2019 не примија 10 нови млади актери и останаа само уште, мислам дека петорица се надвор, ако не се лажам, за кои што исто се ангажирани, иако не се вработени. Па се надевам во најкратко време и они ќе бидат вработени и ќе биде финиширано со сите кои што не се вработени, зборувам за Турски театар. И да, имаме сега, мислам дека добар ансамбл, каде што има од млади до постари, имаме секаков, нели, секакви профили на актери кои што би требало да резултира со многу подобри представи. Кажи ми, знаеш кои ќе бидат следните представи во кои што би играл? Немаме уште некоја информација во врска со тоа, затоа што тек сега помина нели проектите кои беа аплицирани за 2022 од страна на министерство. Само знам дека Нела Витоше ќе треба да работи Галеб и ќе прави кастинг, тоа знам, мислам дека периодов ќе биде тоа. Дали ќе бидам примен, не знам. Да, а за други представи тек ќе видим. Ако се бара некој паметен, згоден, убав дечко, ќе бидеш примен. Ако барат нешто друго, тогаш не сум 100% сигурен, но ти посакувам во секој случај да се множат улогите, да се множат представите, да се опробаш на сите можни полиња и во филмови, и во серии и така. Еден убав живот да имаш среќен, весел, расположен и здрав, како впрочем што треба да имаат сите млади особи. А ако не си го најдиш овдека, среќата која најдиш, сигурно во Турција ќе те забележат и ќе те земат. Се надевам. Навистина се надевам. Ви благодарам за убавите зборови. Ти благодарам многу, Јеткен, што не беше дел од Магична сцена. Ти посакувам се најубаво во животот и да се снимаме. Ова не беше прв пат, да се снимаме што е можно почесто, што значи да имаме повеќе можност да дискутираме за некои нови проекти што ќе ги имаш ти. Се надевам и јас. Ви благодарам.